претставници на медиумите, почитувани граѓани, би сакам да ви се заблагодарам на присуство на денешната промоција на службената униформа за сите припадници од Одделот за заштита на определени личности и објекти. Министерството за внатрешни работи, врз основа на претходно спроведена јавна набавка, обезбеди вкупно 464 машки и 39 женски комплети цивилна облека за припадниците на овој оддел. Иако многу долго време немаше никаква набавка во однос на униформа, не само за овој дел, туку и за припадниците на македонската полиција воопшто, заедно соработувајќи со Македонскиот полициски синдикат и раководството на МВР, неколку пати информиравме дека водиме постапка и ова е само резултат првичен на промоција на деловите од овие униформи. Единечна цена на машките комплети и женски изнесува 6560 денари, без вклучен ДДВ, или вкупно 3 299 680 денари без ДДВ. Целта на нашето работење е да ги унапредиме стандардите на професионално работење на сите вработени во Министерството. Посебно Одделот за заштита на определени личности и објекти има свој специфичен делокруг на работни активности, ангажмани, задачи и Министерството е должно да поведе сметка за сите аспекти од нивното работење. Пред нас како Министерство престојат уште многу задачи за решавање и уште многу активности, не само во поглед на техничко-материјалните услови за работа, туку и во поглед на стручното, организационно и системско унапредување на работата на Министерството. Имаме јасна визија и продолжуваме со нејзината реализација. Затоа што заштитата на граѓаните ни е врвен приоритет, во таа насока беа спроведени и засилени сообраќајни акциски контроли во текот на викендот на подрачјето на главниот град. Извршивме вкупно проверка на 2335 возила и возачи по однос на непочитувањето на сообраќајните правила и прописи. При тоа, поразително е што кај 480 возачи констатирано е присуство на алкохол во крвта и тие се исклучени од сообраќај. Истовремено се евидентирани и 454 други сообраќајни прекршоци, за што се издадени соодветни патни налози и санкции. Во тој контекст сакам да ве информирам дека МВР дополнително од сопствени буџетски средства набави 80 нови дрегери за алкотестирање по единечна цена од 55.000 денари без ДДВ и 30 радари за контрола на брзината на возење по единечна цена од 340.000 денари без ДДВ. Како и 30 фотоапарати со надворешен блиц и додатна опрема за потребите на сообраќајните увидни екипи по единечна цена од 59.355 денари без ДДВ. Со набавката на оваа опрема, полициските службеници ќе можат поефикасно и попрофесионално да извршуваат својата задача, да ја гарантираат безбедноста на сите учесници во сообраќајот. Исто така, и во наредниот период, како ќе пристигнува и новата опрема, и новата униформа на одредени оддели во Министерството за внатрешни работи, ќе информираме јавноста за она што го превземаме позитивно во смисла на унапредување на работата на македонската полиција и уште еднаш ќе побараме исто така партнерски однос од граѓаните на Република Македонија во справување на сите овие безбедносни ризици и предизвици кои што ги имаме во Република Македонија. Благодарам.